Oilier, ce boga moli, oilie, oilie, da sa rosi sitna rosa, oilie, oilie, da nava de ramno pole, oilie, oilie, da se rodi berike to, oilie, oilie, zelen klas požini tjata, oilie, oilie, crven groz polos jata, oilie, oilie, da nava de ramno pole, oilie, oilie, da se rodi berike to, oilie, oilie. Hello. I 8 dečinja sama gdje rodi? Sama. Sama, siste doma gdje krevet, ono se rodi, siste sama. A ti pomogna nekoj? Neka komšika? Ne. Samo da prvo to, je trva mi dojde, sedeš je ta odavde, se umreno i ta. Možeš, dje te vješ, znači sebe te nema tkaj, sada su rodila, su padnala vonje sves. Si padnala vonje? A, i ta dojde mi, turi voda, masve sti malci, ništa mi. Tamo go pesiče, bo vidio tako kako pomoćom go seče, boli sama si seče, so srp. Tako? A, so srp. I sita zdravi pravi je rodi? Sita. Sita do jedno? Sita. Nekoje komplikacije imaš? Sita, 8 se zanosi, ja 8 se rodi ja. Tako? A borto si? A posle ušte jednoš ima misla ostana, to je tako. Prokvar orif, idete od kiča, od pazar i tako. I više jedno ostano. Tako? Toliko bilo. I na koliko godine veše prvo to? Pa, 25. 25, aha. 25, da. A poslednoto? Ja na 20 se maži, poslednoto znači 30 ramni. Znači v roku od 15 godini, 8 deca. Vseko je vtora godina detenca. A, vseko. Tebe so pijen maž, ne se živeš, a možeš njemu preš. Ja možeš pijen maž, da se odbraniš. On ništa ne ti pomagaše? Ne. Ni malko? A, vič. Za deca. Ni dete fati, ni jedno, ne. Sve samo. Moj. Не може да играла тъй на жек, това се остарява вече. Не може да мърда и ще се замърдала. Так идеш на вечер, той ще дойде, по-работаше вън от мука, тя каже, ще дойде на вечер, ще дойде долу. Ще си седим. Да? От малечки? Да. Така? И после се взема в това? Абе, ово си беше тогава. После по... Али ти го направя, како го направя, не знам, мотура, що ти не е во кафе, не знам, да го направя, да се тепаме. Така. Кой напред се тепате? А мене сега тие што праја не се тие патат, лежат на постела. Така? Тие што го праја. Што ви? Господ праја. Праја маги? А. Да? А зашто ви во Любомора? Е, те ме сака за синови ми облака, ни негови, за синови негови ме сака. Ама ја не ќе за ними. Не ми бе годни, секој да беше опасен многу. Секој да снаите и фајташ. Ја не ќе. Ја ако пиден маш ќе зема, не зема петина. Че си работиш, се работиш? Ради го, пресепиш, ти му го папучува, тури му вода студена сгора. И запали го. А, студено. Зашто? Да му място и зиме. И оно не плаче? Пла. Еднаш ќе врисне ти готово. После ќе го задуи. Да, ќе стои ни готово. И толку. Кој ќе се заживи, ти више го одбивал. Готово. Така? Но ти тоа нема тари више да стичат, кој ќе се расипат мекото. Ага. Та неко, ко стокана и тој крај, не така си. Море пувал си беше тука. Виш на се работеше, но пувал беше народ. Цела планина јасеше, кафали, свирки, шупелки, пење, играње. Као нас таму. Имате еден камер, вама кога застанеме горе, ќе им пееме летоечки на козичанки, козичанки ќе им сеават од анде. Ги слушавте таму? А, и те не слушај, не, камерам горе, ветрушка, што го викаме камен голем. Ветрушка. Таму накаме ќе застанеме сите дечиња и ќе пееме. А удоле море, млада де, кај беше цел ден денеска? Ќе му речеме, Сорако да ми набигне, сорака да ми наманеш, а ти пејме. И кажи ни, например, со кој ти беше најлесно, дете? Једно со сите. Исто ти беше? А, а ти знаеш кој ќе се роди тако потече септе крв, тоа е сув повој го викат. Што значи тоа? И тоа е тешко се раѓаат децата. А мене материцата широка и, мож... и ми се раѓаат. Ага. Једно има баба во градина,
градина? За раѓено дома до родено. Така? Там во еднакот ми пук, па и бегајќи, бегај дома. И дома, едно и не благај дома се роди. Она шешо е зарија вокица. Пипер саде, пипер. Така? Кога го саде. Не ти беше тешко, бе, бобо? Не. Навиката е, навика го ќе навикнеш. И после кога ќе се породиш пак на работа? Пак. Значи не имаше одмор? Три дена ќе го рода. Милето три дена го роди. Не, вечерта го роди, милето ке три сатот. А вечерта слегов нам леко дома мало. Онде долу. Кај овците ги помол овците. Та малецко, тога е родено. Мрим вела, пете милов. Вела замина ми од кревет е милов. Милот е с кревет. А они ти помагали? Немаш кој да ми помаже тога никој. Децата кој ќе порасне? Никој се работа, тоа нема кој ќе ти помоги. Не, децата кој ќе порасне? И кој ќе порасне, ќе се гледа едно друго. Ти кажу, ќе се гледа, ќе се држа, ќе се работат. Едно друго. Кој е совци ќе пратиш, кој е згојда ќе пратиш, имаш тоа стока. Некој сега не може да видиш ништо. Да, да, да. А може школо, да? Школа козичино е. Да, сите? Да. Едно дом, кај што се делите, кај што е дона за изгорено. Да. По еден сад, на тому и навам, секој ден. А, црква на та школа, то па така е школа. Кај што е слава тука. Не е мало, да е на година. И умре мајка ми, така, останав сираше и не отида више школа. До колко беше? Почет ми се лип, дома тамо татко ми. Мајка ми беше умрена, татко ми гојар се глави. И ја мести, печи, работи. Зато сме мајци. Кога бабичка се бараеше? Првото тамо задрот ми е родено. Зад брата? А, задрот. Тука? Дувите овде, рака, фати се, рака и стегови. Стенкај. Тука вака? А, стенкај. Чека да видам, вака? А, и стенкај. Ох, леле. А, баба. Како е ова? Осам дечиња, едно по едно. Едно по едно. И тука легенче ќе се ставиш? Не, бе, наземно. Назем ја? Надржам се, па, на папа, пе. Саде, саба, врејќа. Врејќа. Швило. Ќе го потеше папучето му и лака ќе му подврза, е онак. А му го врзуваше папучето? Е онак, ќе му го подврза и гото. И само ќе се падне? Ха, така? После 6 недели падјат, кој од... Папучето после 6 недели падјат. Та мршичката после падјат. Само си падјат? После падјат, само. И ни еднаш немаше проблем? Не. Цело време си одеше лесно? Не, бе, не, не. Браво, бе, бабо, бе, браво. А бе, Господ така му рекол, Господа. Јас сум правилен мој човек. Да. Една жена нек ми сонила, насон, рекла, од бранка по немате, по правилно во село доваш. Ти во што ги побиваше децата твои? Ние? Да. Партали во бе, партали кошули ја скинат, имаш ваб, тој пелени така. Немаш. И како, например, само ги переш пелените? Ти си переш секој ден. Така, секој ден. Ја пак ме морало така да видиш. Ще ќе јадам, мам, че тоа си им давала. Та си лизна? Тоа, мака им дај, ќе си јадам. Така, да. Ке си лизнати си јадам? Со тоа си изгледала, не се имала нешто друго. Се немало. А ако ти се разбола? Млеко и си имала млеко, млеко си им давала. Ако ти се разбола? Не ми се разболеле. Никогаш? А. Вакцинација има носена редовна вакцинација, шо си носила челопет и удово. Уште од првото? А дете на болница не има однесено, ич, ич, значи ич. Температура не качуваш? Нико? Па кишерин им глав, не. Како е киселина? Ексенција, киселинова, киселинова. Винска. Винска. А. На челу? На глав. Крпче ќе му кажа, ќе му поминат. Дека сега, сега водва болница, инјекција да го ручат. Да. Сега не можем да кажеш на младите. Не знаете ви ништо, ние знаеме, вие не знаете се. Ние што знаеме лекарот, не знаете. Јованке, крај Вардаро седиш, мој белоплатно белиш, белоплатно белиш, душо срце моје, Јовано. Крај Вардаро седиш, мој белоплатно белиш, белоплатно белиш, душо срце моје, Јовано.
majka, more tebe ne te pošta. Kaj mene da dođeš dušo, srce moje, Jovamo. Od držkata ili od gora? Odlično. Ovaka? Od tuka, samo ga kinam. Skrši ga, skrši ga. Lele, kako je. Možemo da pijeme, no? Tvoja ta majka more. Vidi ga. Kukmar. Kukmar, spomeni, isto malo. Sakate da vi pješa, sakate? Sega da kasneme, ajde. Ha, jo pješeme? Ajde. Možemo i da se uspijemo ovdje. Ma, ovdje Тая куча и в Турското цвите се пали, но ама не е пали. Тие шкоени градини долу има 40 сантини печеници. Дук толку дебели да ви. И от тъй край се 12-15 метри. Поддържат. Ама не скапува дървото за 30-та година? Не скапува? Абсолютно, не няма да скапа. Зато тие се свечат на пълна месечина. Като изпълна месечина не ги яде цър. И си се 100 години. Така? Да. Ако го пресече, че сега не е изпълната месечина, нескъде сърби ги гризи. Ще го изглупчат. Що има месечината за това? Ще има на тази връзка. И колко внуци имаш, баба, сега ти си наса? 13. 12 има му и едно има превнуче, 13. И сега още едно очекуваме, 14. Браво, браво, да се живи здрави сите. Сите, дай Господ на сите. Хвала ти, много е обайнал. Тетата богатство са мали, що друго, но стане едно свето. Хвала ти много, а?